дали ќе бидат само за правниот субјект или ќе бидат офатени и индивидуалните земјоделци. А што подразбирам под индивидуални земјоделци? Индивидуални земјоделци, оние како што се во Бања Банско, под топлата вода, или па оние кои што се под парно грејење, кои трошат по 500 кубика дрва. Оние дали ќе бидат офатени на некој начин во овеа мерка. Значи, мерката 30 денар со 35 по кило производ. А дали ќе бидат оние маливе земјоделци, каде што ноќте ги дава прават во ден, тоа би сакал јавно да се знае, точно ќе се знае јавно дали ќе бидат офатени и критериумите ќе бидат објавни можеби после 3 или 5 или 10 дена. Ама секогаш апел до Министерството за земјоделие и како подсектор група да бидат офатени и оние мали производители. Вакви мерки треба да се донесат долгорочно. Затоа што во Македонија ќе имаме ситуација да немаме производство. А да го стимулираме ова сега што го имаме, а граѓаните да јадат барам поевтино малце, ни требат долгорочни стратегии, каде што тие стратегии ќе бидат еве вака на овој начин подпомогнати за секој обзор земјоделец, каде што ќе се труде за наредбина да извада повеќе производство и неговото производство да се го предаде по легален пат, каде што ќе биде исплатливо.